Jedno najczęściej ten następny podróż w Europę i jedno najczęściej to cystyczna fibroza. Za serowie dete są cystyczna fibroza, trenuje 27 rodzitelów na 73 nacje w Gent. Postoje szeroka wariacja o symptomy tej teżina ten nowa bolest poligrawyśmy pacjenta. Cystyczna fibroza afektira mnogo organów organizmu. No, przyczyniła głównym problemy w obelite drogi, trawata, fungiodrom i pankreasy. Некои деца имаат повеќе проблеми со белите дробови, а некои имаат со црниот дроб и цревата. Кај мене цистична фиброза за прв пат е диагностицирана на 16 години. Тогаш добив силни болки на стомак, со што бев приморан да извршам целостна контрола на сите органи за на крај да дознам дека и јас поведувам од цистична фиброза. Што поврзува и што полесно ги сватиме проблемите на цистична фиброза, тоа полесно би ни помогнало во самото лекување на оваа болест. И секако би се подобриле функциите на сите органи. Белите дробови кај пациент со цистична фиброза се обложени со густ мукозен секрет кој ги затвора малите воздушни патишта и им возможува на микроорганизмите, бактериите да се размножуваат. Поради тоа е важно чистењето на воздушните патишта со примерен на физикална терапија. Дневно треба да одвојувам 2 часа за физикална и инхалационна терапија, а во случај кога имам инфекција на дишните патишта, сето тоа време се дуплира. Кратки црти ќе ви набрам од што се состои тракманот за цистична фиброза, т.е. како изгледа еден ден со цистична фиброза. Значи, бидејќи функцијата на мојот панкреас е 90% намалена, приморан сум да внесувам ензими во вид на капсули со секој оброк. Исто така, бидејќи имам и мала абсорпција, т.е. не абсорбирам целосната храна, јас треба да внесувам дневно 5 до 6 оброци, хиперкалорични оброци, со цел да имам нормална тежина, како што имаат и другите мои врсници, т.е. мои другари. Фактор што имам цистична фиброза не ми представува проблем во ниту една сфера од социјалниот живот. Да се живее со цистична фиброза вклучува многу напор, време, пари и бара од самата личност цврст карактер. Јас продолжувам да се борам со цистична фиброза.